Државата системски се подготвува за примена на вештачката интелигенција во јавниот сектор. Ова е веќе поставено како еден од клучните столбови во националната ИКТ стратегија. Иако според извештаите од Државниот завод за ревизија, Македонија сѐ уште не е спремна за целосна имплементација на вештачката интелигенција во државните институции, министерот за дигитална трансформација вели дека процесот мора да почне, а со тек на времето ќе се усовршува. Дали јавниот сектор е подготвен за вештачка интелигенција? Во анализираниот период одговорот би бил дека не е подготвен, но денес се поставува рамката за функционирање. Ако сакате да бидеме искрени, отворени, дали јавниот сектор било каде во светот е подготвен за широка употреба на вештачката интелигенција, од моето искуство ќе ви кажам дека не е подготвен. Но во оваа област треба да размислуваме како да направиме квантни чекори напред. Македонија ќе добие и нов национален центар за вештачка интелигенција Везилка. Се гради модел на AI на македонски јазик кој треба да започне со работа во втората половина од 2026 година. Тоа што се случува досега, ќе изградите определен чатбот на некој портал и ќе го поврзете со некој глобален провајдер на вештачка интелигенција, на јазични модели, па тој ќе прави грешки, нема да го познава македонскиот контекст, историја, цивилизација, култура и лексика, граматика, ако сакате, и ќе настануваат грешки кои што сметавме дека и сметаме дека се несоодветни за државата. Оттука овие два стратешки пристапи. Државниот завод за ревизија направил анализа до 2024 година и дотогаш според нивните наоди државата не била спремна за вештачка интелигенција во јавниот сектор. Оттаму посочуваат дека дотогаш се вложени околу 6,1 милиони евра за проекти поврзани со вештачка интелигенција, но тие сѐ уште не се имплементирани во јавниот сектор. За тие 6 милиони 100 евра се изработени одредени проекти, меѓутоа тие треба да доживеат одредена практична имплементација во јавниот сектор, така да дека се фрлени, не се фрлени, меѓутоа треба да обезбедиме имплементација во јавниот сектор. Според глобалните индекси за вештачка интелигенција во Југоисточна Европа, Словенија е рангирана на прво место со индекс 49,58 и е единствената земја во регионот со национална стратегија за AI. Македонија има значително понизок индекс од 18,14, што укажува на потреба од засилени системски мерки.